Për shkak të pagave të ulëta, infermierët në vendin tonë më parë preferojnë të punojnë në parfumeri sesa në spital, thotë kryetarja e Odës së Mjekëve, Kalina Grivçeva Stardellova. Вероватно да, вероватно има поголем интерес да останат, а да работат нешто друго, што е подобро платено. На крај на денот, на крај на месецот сите чекаме да земеме плата и живееме од таа плата. Ние имавме проблем да вработиме, затоа што онаа сума пари што можеме да понудиме на сестра да работи во една болница која не е баш лесно да се работи, е помала од работно место во парфимерија или помалце платено од тоа. Grivçeva theksoi se vitin e kaluar kanë diplomuar rreth 400 mjekë dhe i ka sugjeruar ministrit që t'i punësojnë, por siç shtoi, mjekët e rinj nuk janë të detyruar të japin informacion kur kalojnë provimin e shtetit, kur regjistrohen në regjistër, nëse do të qëndrojnë në vend apo do të largohen dhe për këtë arsye nuk e dinë se cila është arsyeja e mungesës së mjekëve. Има недостиг, има погрешна расподелба на лекари. Иначе имаме, минатата година 400 млади доктори дипломираа. Јас посочив на министерот, ајде да ги вработиме. Немам информација, младите доктори немаат обврска кога ќе положат државен и кога ќе се зачленат во нашиот регистар, да дадат информација дали остануваат во државата или си одат. Болници кои се празни со докторски места, празни и со пациентски места, имаме болници кои се пуни. Клинички центар е навистина добро снабден со, осим со сестри кои сериозно фалат, доктори има. Така да. Përndryshe, mjekët në vendin tonë paguhen duke filluar prej 32 261 denar deri 70 009 denar, ndërsa infermierët prej 26 076 denar deri 45 080.